Според податоците од Центарот за јавно здравје Кочани, со почетокот на новата година има регистрирано само еден случај на сезонски грип, а со тоа состојбата во Кочани и општините што ги покрива Центарот за јавно здравје, Чешиново, Облешево, Виница, Зрновци, Пехчево, Берово и Делчево, е мирна. Инаку, во последните три месеци немало ниеден регистриран случај на заболени од сезонски грип, информира директорот на Центарот за јавно здравје Кочани, Васил Пендевски. И во изминатава 2018 година состојбата била мирна, освен во месеците февруари и март, кога имало незначителен број на заболени од сезонски грип, односно биле пријавени само 15 случаи. Центарот за јавно здравје редовно води контрола на состојбата во регионот, а Пендевски вели дека евентуално зголемување на бројката на заболени би можело да се очекува со зголемување на температурите. Инаку, додава Пендевски, оваа година заинтересираноста за вакцинирање против сезонски грип беше голема и вакцинирани се двојно повеќе луѓе од претходните години. Препораките, како и секогаш, остануваат исти: конзумирање на повеќе витамини, проветрување на просториите, а доколку се почувствуваат симптоми на грип, веднаш да се посети матичен лекар.